Дана! Дана, јави се на тебе. Ја у човеку сак да снима, тај човек. Пак из Германија да снима. Из Германија. Дај ми, дај ми пиво. Не, не, дај ми 100 денари ке ке дам. Интервју ли? И ние им дао, и ние им дао. Дај ми 100 денари, ако не те кајтам од цел. Само там чуј друга. Друга. Ајде, чао. Е. Бајде, не куца. Не ги приза. Не ги се. Не ги се. Бојко, не го виде, не го виде. Дај ми 100 Што ти кажа? Ама, кажи за Германија. Кажи сега за. Може да кажам. За избори за воа се, од штип сам ја. Од штип. Мале, јас сам од Карманци. Од Карминци. Мале, да ме закопи. Ти дали го знаеш Маријан Кумбиту? Кој? Мале бе дечко, и дали го знаеш Маријан Кумбиту? Уруш. Уруш, драга. Гледи го бе, гледи го, гледи го, гледи го. Та чо? Била женска Скопје. Не реклама за Германија да дејте. Не му кажи. Се зина малку. Колку му да за Германија? И ти дека ми да ти. Дека ми да бремни ти. Колку? Ај за колку му да ја? Ти искаш. Ти дека ми да. Ама не колку му да ја? Не знам. Ама стопка за пивото. За пивото да. Не бе да ти 100 денари. Дека да. Добро тој ти чека. Каже, господи. Не 20. Не, бе, лажеш. Педер сам. Колку му да? Не се прави. Не се прави. Педер да те имам и педеру да те имам. Добро, добро. Ај се. Пити се за уште. Се извинам. Се извинам. Ја тука могу. Застре могу. Момент. Момент. Дечки тоа е во тип он бил у Швајцарија. У Германија. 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 Кој играт дечко? Берлин. И он мој да дел. Дека маца. Дека ти дел. Кажи за Берлин како се случува у Македонија. Јас постигам. А, ние у Македонија се случува многу ладно, многу барнежи, дождове и многу криза. За изборото ние многу имаше пребидејќи преварерија, многу фалши имаше дадено струмица. За наша Васа Пишев имаше многу преварерија. А тие наши што биле комунистите многу да деле фалш. И најлјадо гласи имаше фалш. И човеку немаше што да каже, имаше втор круг, сега правиме во недела на седми, море на сила да победиме ако треба. Ако треба со пари ќе го купиме комунисту. Да живее ВМРО. Да живее само ВМРО и за нашиот кончалник. Извинам. Дај дачо. Јас сам се извинам. Јас сам вас се пишам. Во Струмица. Именам ги. Се извинам. Сакам да победам на права. Дечко, чакаме дечко, нема. После кажи. Се извинам. Вие сте во та држата, бери мане. Ама Берни, мале, забил, не сме били... А Штип, дали ке имате втор круг? Чекай, мале, да ме турам! 7000 гласа е повише. А чо на парва добиват Штип? Ама Штипа да не прва! Оде Велес, си свинам! Мале, втор круг, бе! Мале, е, зема, нема срце! Па Велес има втор круг! Ама на тия парте да ти ебе, мате... Удруки од зепка на бута, удруки о. Ајде, чао, мале. Оди! Јас ке се сеам од дека. Шефе, ти како се виш? Владо. Владе, се извинам. Сакам да победа вашиот град Штип. Победи, победи Нивљо. Владо, сакам да победа Камбургер, Кановер, Издел и нашата жена Македонија. И Берни, сакам да победаме. Кој победи? Ајде, нека ми се устрекаме. Илче. А Илче, нека ми се устрекаме, браќа. Вамаровец. Само за Вамору, за Илче. Васило. И победа, сакам да победаме. Уште 7 дена победа. Ајде, да ми се. Браво. От кој ти костум признај сега? От Вамора. Браво, мале мачко. От Вамора. Браво, мале мачко, мале. Ајде, браво. Пинта, пинта. Пинта, пинта. Ете, дај ми на мене да настигам, ако не ме дадеш. Ти га да дјави. Ајде, победа за нашата партија! Само за Штип! Само за Штип победа! Победа! И за нас се, господин Зоран, ова е грузки попар! Се тај Зоран, добре! Пише вас е да победиме сегде! У цела Македонија! Чао, Марија Македонија! Ваху! Ајде, чао! Ајде, чао! Чао, чао! Вау, фала, кирај! Сине, ти стекам пато само за Берлин! Фала! Мале, прав се, сине! Јам ќе, сине, сакаќе!